Здраво, деца! Слушнете го денешниот возбудлив расказ. Аман, тој ужасен човек, за малку ќе се онесвестел. Тој не видел што доаѓа. Требало да му оддаде чест на Мардохеј пред целиот народ, кого што попрво би го обесил на бесилка, заедно со сите други евреи кои живееле во Персија. Но не помислил на дејствувањето на живиот Бог, Богот кој го сака и штити својот народ. Камо да знаел Аман што следува, но бил премногу горд што повторно бил поканет да вечера со царот. Царицата Естира била подготвена за нејзините гости. Во палатата никој не знаел дека Естира е ќерка на Мардохеј. Вечерта царот сакал да ја исполни секоја желба. Царице Естира, дали има желба? Би ти дал до половина од моето царство. Царе мој, те молам дај ни ги мене и на мојот народ, евреите, нашите животи. Некој сака да не убие и да не истреби. Кој е тој? Каде е тој човек? Овој Аман е нашиот најлош непријател. Царот бил совладан од гневот, а Аман молел за својот живот, но безуспешно. Слугите му ги покриле очите и го одвеле. Аман умрел на истата бесилка што ја изградил за Мардохеј. Па, кој копа дупка за некој друг, самиот ќе падне во неа. Аман не бил првиот што сакал да ги истреби евреите и нема да биде последен. Но Бог го штити неговиот народ. Тој го спречил овој злобен план, зашто Божиот план бил Исус, нашиот спасител, да се роди како евреин. И тоа што Бог го сака, ќе се случи. Дури и царот Ахасвер бил во негови раце. Заповед на царот. Секој евреин во моето царство има право да се брани. Гласниците на царот јавале на најбрзите коњи и ја пренеле оваа заповед до секоја провинција на земјата. Аман, најголемиот непријател на евреите, го направил 13 декември ден на смртта на сите евреи, но тој станал ден на радост, затоа што евреите ги поразиле своите непријатели. Тие ја прославиле својата победа на 14 декември. Евреите си давале подароци и ја делеле својата храна со сиромашните луѓе. Радоста излегла од тагата. Бог го избрал и го заштитил својот народ, израелците. Тој секогаш го има последниот збор. До следното слушање. Ако сакаш да не контактираш или ако имаш прашање, пиши ни на radio7kids@gmail.com. Чао!